25 социјални пакети за исто толку пензионери. Ова денеска го подели Штипскиот Црвен крст на членовите на Штипскиот сојуз на пензионерите. По повод Меѓународниот ден на грижа на стари лица, денес Општинската организација на Црвен крст Штип во соработка со Американското катче поделивме скромни прехрамбени пакети во пензионерскиот дом во Штип. Домаќините задоволни од хуманиот чекор на Црвениот крст. Можам да изјавам голема благодарност на Центарот, односно Црвениот крст Штип, за доделените хуманитарни пакети по повод Денот и грижата за стари лица. Имаме чест да поделиме 25 пакети за старите лица, односно пензионерите од нашето здружение од загрозените категории. Уште еднаш сакам да честитам и благодарам на Црвениот крст Штип за одличната соработка во минатото, сегашноста и се надевам и во иднината. Оние кои ги добија пакетите не штедеа зборови на благодарност. Фала ви многу, Господ здравје да ви даде. И друго што да ви кажам, сине. Стар човек сам, 81 година, дојдов дрва да плаќам, Тесла и возите. Не ми, никој не пишуваат, не ми дават ништо. Не знам, те сега фала ви многу. Со здравјето некој не сум добра, не доваѓам многу, често пати. Кога можам, тогајка. Добро е. Па една мала помош. Благодарим. Освен поделбата на пакетите, денешниот Светски ден за грижа на старите лица, Штипскиот пензионерски сојуз го одбележува со катадневните активности, што се во интерес на неговите членови, сограѓаните од третото доба.